Здраво! 22 часот. И оваа среда се надевам дека ќе задржиме дел од вашето внимание со интересни содржини кои обележаа оваа недела. Гледајте не. Гимназијата Мирчејаце во вторникот ги додели дипломите на своите матуранти. Нашата екипа беше таму и погледнете каква беше атмосферата. Денес имам посебна чест да се обратам на една генерација на матуранти која што со својот однос кој гимназијата, со постигнатите резултати, со своите вредности кои што ги има, стана дел од мозаикот на успешни генерации матуранти во оваа наша гимназија. Оваа генерација на матуранти ми е посебна генерација. Ова е единствена генерација на која што и бев и професор, и директор, а на дел од нив и класен раководител. Сето тоа придонесе ова да е генерација на матуранти да ја чувствувам исклучително близко. Почитувани матуранти, овој ден ви е последен ден од вашето гимназиско образование. Во гимназијава ги поминавте најубавите тинејџерски години, кои што представуваат еден битен момент во сеќавањето на секој човек. Се надевам дека на овие денови кои што ви поминавте во гимназијава, ќе се сеќавате со носталгија, со гордост и со љубов. Се надевам дека она што го научивте во гимназијава од мене како директор, од вашите професори, од вашите класни раководители, ќе придонесе да бидете пред се добри и чесни луѓе, луѓе кои што меѓу себе се почитуваат, луѓе кои што ја сакаат својата татковина, и луѓе кои што ќе бидат идни интелектуалци и ќе раководат со градот Прилеп и Република Македонија. На крај, почитувани матуранти, од моје лично име, како директор на гимназијава, од име на сите вработени во гимназијава, ви го честитам дипломирањето и ви посакувам да ви се остварат сите желби во понатамошното школување. Ви благодарам. Тоа е преубо, а посебно имаме привилегија да сме ние првата генерација која што вака свечено и прима дипломите. Чувството е преубо, многу емоции, така. Се надеваме дека сите ќе имаме и успех во животот понатаму и така. Каме сега и зачекориме новите чакори понатаму. Беше многу интересно да случи в гимназија, имав голема чест да бидам дел од оваа генерација и сум горда што завршив гимназија. Значи, не знам, будени сме сите. Супер, одлично е чувството и така. Сепак, после 4 изминати години, со многу убави и некои понеубави работи, меѓутоа секогаш убавото остана и сепак е убаво кога се наоѓаш на крајот на нешто и кога веќе си успеал со учење, со труд, се постигнале резултати, сега сме матуранти, една етапа од животот завршуваме и продолжуваме понатаму. Чувството да се биде матурант во гимназијата, едноставно како да сме го чакале овој момент подолго време и сега сета радост. Не можеме ни да ја искажиме. Па да, би се запишал повторно, бидејќи зошто не знам зошто. Има одлични професори. Излегува добар кадар на ученици. Тоа е. Не би направила никакви промени, би се запишала во гимназија и му препорачувам на сите оние што се полуматуранти да се запишат во гимназија затоа што ќе имаат едно одлично искуство. Да. Заради сите убави нешта, заради многу научените работи не само за лекциите по предметите, туку лекциите по живот. Од некои луѓе
како треба, други како не треба, меѓутоа научено е. Да, им препорачувам и на сите основци завршени да се запишат во гимназијата Мирче Ацев Прилеп, бидејќи нема да сгрешат, тоа е најдобар избор. Да, бидејќи со сите професори имаме многу добар однос и се оно што сме го научили на убав начин. И ви ке ни користи многу понатаму во животот. Понатаму во економскиот факултет Прилеп, смер сметководство и ревизи. Во иднина планирам да запишам на правниот факултет во Битола и потоа здравје, ќе видиме. Па планирам да се запишам на факултет и се надевам некој ден ке зачекорам пак во гимназијата како професор. Размислувам. Психологија. Поголем работен стаж што ми спратила многу генерации, меѓутоа ова е прв пат вака официјално доделување на дипломите. Гледам дека децата се задоволни. А како класен раководител да кажам дека тоа е контрастно чувство кога со матурантите едно преубаво испраќање. Си задоволен како професор, уште една генерација си успеал да ја изведиш до крај. Тоа се млади, амбициозни, идни академски граѓани на нашата земја. А од друга контрастно чувство тажно. Се разделуваш од лицата кои ги сакаш, од насмевките кои ги сакаш на тие деца, затоа што растат заедно со мене. Тоа е да се здрави, живи прво и да се запишат таму каде што сакаат. Тоа е моја жалба. Август е ден на младите, па погледнете го прилогот и научете нешто повеќе за тоа. На 17 декември 1999 година во Обединетите нации беше прифатена резолуција која ги кодифицира сите поврзани меѓународни документи за активно вклучување на младите во политиките кои директно влијаат на нивниот личен и обштествен развој. Препознавајќи улогата на младите луѓе во подобрување на човековите права и слободи, Организацијата на Обединетите нации го прогласи 12 август за меѓународен ден на младите, одбележувајќи го со низ активности и посветеност на подобрување на условите за живот и јавни политики насочени кон младите. Меѓународните владини и невладини организации обезбеди учество на младите на светско ниво со цел да ги поттикнат државите членки да ги вклучат младите пред подготовка на носење на успешни национални политики кои директно ги засегаат како целна група. Хелсиншкиот комитет се приклучува кон одбележувањето на 12 август, препознавајќи ги младите како најважна алга на подобрување на пристапот до човекови права и слободи, воедно ги охрабрува да станат активен обштествен чинител при подобрување на правниот, политичкиот, социјалниот, економскиот и интеретничкиот живот во Република Македонија. Комитетот останува доследен во своите напори преку едукација и поддршка на младите да ги охрабри да ја слават различноста наместо поделбите, да ја слават љубовта наместо омразата и солидарноста кон луѓето кои бараат поддршка во борбата за човековите права и достоинствениот живот кој еднакво ни припаѓа сите нас. А сега следува прилог по избор на режијата. Погледнете.
На 17 декември 1999 година во Обединетите нации беше прифатена резолуција која ги кодифицира сите поврзани меѓународни документи за активно вклучување на младите во политиките кои директно влијаат на нивниот личен и обштествен развој. Препознавајќи улогата на младите луѓе во подобрување на човековите права и слободи, Организацијата на Обединетите нации го прогласи 12 август за Меѓународен ден на младите, одбележувајќи го со низ активности и посветеност на подобрување на условите за живот и јавни политики насочени кон младите. Меѓународните владини и невладини организации обезбеди учество на младите на светско ниво со цел да ги поттикнат државите членки да ги вклучат младите пред подготовка на носење на успешни национални политики кои директно ги засегаат како целна група. Хелсиншкиот комитет се приклучува кон одбележувањето на 12 август, препознавајќи ги младите како најважна алга на подобрување на пристапот до човекови права и слободи, воедно ги охрабрува да станат активен општествен чинител при подобрување на правниот, политичкиот, социјалниот, економскиот и интеретничкиот живот во Република Македонија. Комитетот останува доследен во своите напори преку едукација и поддршка на младите да ги охрабри да ја слават различноста наместо поделбите, да ја слават љубовта наместо омразата и солидарноста кон луѓето кои бараат поддршка во борбата за човековите права и достоинствениот живот кој еднакво ни припаѓа сите нас. Во животот ќе запознаете и среднете лјадници луѓе и со текот на времето е навистина тешко да дознаете кој од нив навистина е ваш вистински пријател. Луѓето заедно со времето се менуваат и за оние кои сте очекувале дека секогаш ќе бидат покрај вас, може да исчезнат при првата бура во вашиот живот. Без разлика каде ќе ве одведе животот, најважно е да бидете пријатели самите со себе. Никој друг не може да ви наштети онолку колку што можете самите да си нанесете штета. Потрудете се да станете добар пријател со самите себе. Секогаш мора да имате самодоверба и да се полните со позитивна енергија. Размислувајте на позитивните работи и гледајте на себе како на одлична и задоволна личност, па токму такви и ќе бидете. Уживајте во самотијата и поминувајте време сами. Тоа не значи дека треба да се изолирате од светот, но сепак можете на пауза од работа да седнете сами во кафуле, заборавите на вашиот смарт телефон и буквално да се фокусирате на себе. Следете ја вашата интуиција и не обрнувајте премногу внимание на оно што ви говорат останатите. Вие најдобро знаете што е добро за вас. Не мора никој да стои зад вас. Вие самите можете да се изборите за вашите животни цели. Доколку немате поддршка за одредена работа, не значи дека треба да се откажете од истата. Не секогаш ви требаат совети од пријателите. Затоа, еднаш тргнете од собствениот совет. Заборавете на останатите совети и размислете што навистина сакате и што си советувате. Никогаш не ги подценувајте собствените способности. Секогаш бидете задоволни и среќни со своите успеси. Секако бидете и критични. Никој нема да се осмели да ви ја каже вистината в лице, освен вие самите. Тоа беше се во вечерашното издание на Urban Life. И за крај да го поздравиме Бутик Ивери, кој вечерва се погрижи за мојот изглед. Чао, чао!